Насмевнете се, пријатели мои, насмевнете се. Ајде да се насмееме. Навистина, овој наш свет е полн со страдање и измачувачки болки. Но тоа не е причина зошто да не се насмееме. Мораме да се насмееме, за да го олесниме страдање товарот на светот. Мораме да се насмееме, за да ги намалиме неговите нераскажани болки. Сакајте, пријатели мои, сакајте. Ајде да сакаме. Навистина, овој наш свет е полн со омраза и неверување. Но тоа не е причина зошто да не сакаме и зошто да не веруваме. Мораме да сакаме и да веруваме, за да го испразниме омраза морето. Мораме да сакаме и да веруваме, за да ги искршиме карпите и врвовите на неверување планината. Тврдете, пријатели мои, тврдете. Ајде да тврдиме. Навистина, овој наш свет не има измамено и предадено. Сепак, мораме да го потврдиме светот, бидејќи е наша обврзувачка должност да го промениме лицето на светот. Освен и сѐ додека не го потврдиме светот, никогаш нема да можеме да го преобразиме овој свет. Затоа мораме да го потврдиме како наш сопствен, многу сопствен, со цел да го преобразиме. Ова е извадок од книгата „Еверест тежнение“ од Шри Чинмој. Книгата е достапна на нашата веб страница meditacija.mk, како и на knjigi.mk, каде што може да се погледне и краток извадок од истата, а може да се нарачи преку нашиот Facebook профил и Instagram профил Медитација.